Со гласањето се придонесува кон подобрување на животот со тоа што гласачите би ги избрале најдобрите можни представници во собранието, кои што би креирале решенија во смисла на законски и други акти или одлуки, проекти и така натаму, кои што ќе го подобруваат животниот стандард на луѓето. Јас мислам дека гласањето е многу битен фактор во демократската земја, во која што ние не сме, значи, на некое високо ниво на развој на демократијата како систем, но сметам дека граѓаните треба да бидат посвесни и посовесни за нивната улога, бидејќи во нашиот систем како да постои став или перцепција дека за демократијата одговорноста спаѓа само кај политичарите. Сметам дека граѓаните треба да бидат попартиципативни во смисла да учествуваат повеќе во јавниот политичкиот живот, а гласањето мислам дека е еден од првите чекори во развојот на демократските процеси. Значи, мислам дека од таа понуда што ја даваат политичките партии, без разлика дали е тоа најквалитетното можно, значи, како понуда, да избираат најдобри представници. Демократијата за мене лично е многу битна, затоа што јас сметам дека таа е најдобриот можен начин за организирање на едно општество. Таа е најдобриот модел за функционирање на граѓаните. За мене лично е многу битно демократијата заради слободата на изразувањето. И сметам дека слободното изразување на моите мислења, моите ставови се основата за функционирање воопшто на еден демократски систем. Тука мислам дека кажувам за мене лично, но сметам дека слободата е многу битен фактор за да постои една демократија. Северна Македонија за 10 години сакам да ја видам во Европската Унија, во Европското семејство. Сакам да биде просперитетна земја, сакам да биде земја која што има висок или доволен економски развој, во кој што граѓаните ќе живеат достоинствено, нема да бидат во сиромаштија и на некој начин ќе можат да се чувствуваат безбедни и слободни. Мојата порака е граѓаните да бидат поактивни, да бидат проактивни, да учествуваат во јавно-политичките процеси, бидејќи сметам дека апатичноста, односно пасивизирањето, не е решение за една држава како што сме ние, во која што демократијата не е на високо ниво. И сметам дека граѓаните треба да на некој начин влијаат или пак да им наметнуваат на политичарите да бидат по-демократски настроени.